I zdravo na svi to vuge i dobrodošli u mojto novom videom. Znači, deneska igrame Brawl Stars, ima kao što gledate nov update. I tuga smo sa Marko denes, no to je nema da zborujem, samo jake zborom. I da znajete, ima nov game mode, što... Što izgleda samo s ovo s igrom. I kao što gledate, smijete je malcem. Inače, vi gledate... Има и челлендж за тој геймот. А има и уште 5 дена завршува сезоната. Така да, сега играме Showdown. Има нови мапи на Showdown исто. И да, ајде сега играме. Само да видиме кој да вземем. Ке вземе нешто овако. Ајде. Еве го новиот бродар, ово ишо е ко зелено малце шо беше. Ви го нямам покажено Brawl Talk-от, ама не е лош бродерот. Значи, мене не ми се свига баш. Ама, за тие шо сакаат да играат Лола, или Пем, или Лоу, така некако. На тие ке ми се свига бродерот. Е, сега нија не го, неја му да разбра фората баш најдобро, ама... Ама добро. Не е врска. Сега играме со Марче ваму. Одамо нам играме со него. Нема мубиш. Не! Не, оти ми се заглави. Окей, Марко е дед. Ма гад! Окей, тоа беше близко. Силн трофеј, брат. 24 ранг, силн трофеј. Окей. Шо да вземем? Може би вам. Окей. Има Гейл. What the fuck? Оу, шо, I'm dead. Не, не мисли ово. Окей. Ја умрев само моментички. Окей. Еја сме се спалнавме. Го взимавме спайк, ничи. Не ни гледав нија кој бродер го взимав. Ама добро. Окей. Окей, Дерил. Не, Гиджа не успев да изкористам кюмре. Кюмре шо и... Абе, еде. Марко, как умираш така, брат? What the fuck? Брок има нов Star Power. Rocket rain now rains down. Повеки ракети... Окей, як го пробвам вој Star Power. What? Има нов Star Power, не ни видов на Brawl Talk-ото, но добро, не оврска како и да е. Окей, близко сме тука со Марче, така да не треба да се кира. Ау, окей. Дојма. А, оти пукам ке шо не треба. Значи, ова Star Power-ов е за улта која имаме. Само тоа што функционира. И ќе видиме баш шо е. Ама ви како нешто повеќе ракети или паѓа, така некако ја го разберам. Кроу. Дајна ми, што ти е фора?
Šo mi je? Ne znam šo mi je, ma dobro. Marko tuka... Ne, abe... Trebaš li se dobliži, ne znamo ti... O, dobro, Marko, neha igra na Brawl Stars malce. Zato je toga malce glupo oš, da ne rečem. Ima nov skin za Mac. Bukvalno ima novu novi roboti. E da, dovi v gadget inače za ovi. Za... Aš. Ja, Anastasija si uvijek, a ne znamo ti. Am Aš. Na to ajme je podsjećeno. Zelo 40 damage, ovi brodarove skoro sam. Бул и бел. Что? Неврска. Это акулы. Нема от грома, ако умреш от грома, жени се не знам шо речу. Да се спавнам, е так. Е, сега дори Тулум, Густионов. Глув тебе глядите, что я направил. А мой мене глядите, что я направил. А море, ты что прыщ? Не. Глувчинята среди работа. Оу, шут. Не. Знаю ли как имам по некой. Буквально знаю. И знам ли как умрам. О май гад. Ама зашто не се файта току кампа от луги, о вау. О май гад, колко се яки луѓет. Е, да, иначе... Power League сезоната за... Уше не е завршена, добро, утре ќе завршим. Ама пак, ја ќе добијам... Неколку старпоинци. Иначе луѓем, најдов на TikTok и не знам дали е важно, ама најдов некоја си игра што може буквално не даје фри гемови во Brawl Stars и ја тоа пробувам да го направам. Значи, тоа ако работи, буквално ја ќе го имам следниот Brawl Pass. Ама ако работи. Значи, ќе снимам... Снимам видео, ако добијам случајно. Така да знаете. Оу, шут. Нане добивам, бе. Оу, шут. Добро. Геджетот да не беше, бе, в деца. О, мой, what? Од на тик бомбите умираат гувчини, а јас се чудам што се дешава. Ама да, ако работи, буквално можам да добивам 1600 гемови едноставно и тоа е многу добро за игра, буквално. Значи, јас знаете дека не икам да купувам... О, андет. Ја не икам да купувам од игри работи. Така да... Да знаете... Оти уствари ги немам сите бропесови. Е, нова кутија јаме. Бокс опенинг иде следната сезона. Буквално за 5 дена ќе соберам од прилика уше 16 кутии или слично. И ќе правиме бокс опенинг. И ќе огледаме бропесот, ќе го разгледуваме. Колко трябва видеото? 9... Ай, 15 минути ке трябва видео. Иначе, луѓе, Shadow Fight имам снимено веќе епизода, само трябва да станам на YouTube, а вам прво ке излезе ово видео.
Само че и да видам. Кой бродър да го взявам? Вика, ние не знам. Он джин да взема, добро. Я ги взявам сърч. Айде, да пробваме лък. Последния в група е смене бродър от Виреков, няма ми се свигам. Ама реков кой бродър и сакате да ги играте, значи ки ви се свигам. Ама на вас, ме е буквално не ми се свига. Ой, Бропес, въобще няма ми се свига. Окей, чил, чил, окей, амет. Не, ако умреш от ой Барли. Не. Може да оповлече Барли и да губи и да избега, ама не е връзка, но... Нека брои некои колко пати го отвори в... Ги отвори в родирите. Увидел. Нита не е. Пем. Това взявам ли пем? Айде ка я взявам. Я не можам да го разберам другия в гаджет. Не, не сякам да го разберам. А ти не можем да читам. Не, не можем, ме мрази. Ке отрушам времето за да читам. Шо е гаджетът? Некои ме спеца. Вау. Ова би трябвало да е средината на мапата. Ушел дон. Шо прави? Угу, ке ме хитнеш. Колко е ово? О, шут. Бро, како имате вако фейм? Уш една, ако изгубиме, мислам го завършвам видео уше сега. Бро. Буквално едно не победихме видео. Срам да ни е. Я не знам дали едно Brawl Stars видео кажува дека вой гаджет на Рико е безкористен, а буквално много било опи. Само я не съм читал кое ще трябва. Леле. Сериозно? Добре, да я по-лъка взем. Бегаш, първо ме пукаш. Е, дой сега вам. Е, така. Како знам. Како? Бради, изкористи фултата. О май гад. Не, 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 не му и на динамик. Добро е, се от Тарас яви от нас. Нека бегат. Не ни трябват. Ота. Ова е вирче от плин. От нафта.
Ой, гад. И Касси. Куда не умер? Не, не буду себя телепортировать. Тукав я кемпа, а како знаеш? Ага, не ме убио, не знам на која фора. Е, так, уво, ништо е рашно, бро. Не! Добре. Земи гич. Добро. Иначе буге не зборувам со Марко туку. Однака си кажувам ја, ко шо ја прај. Марко е дет, че ја други сиом. Колт. Илјадо и 400 димич со еден куршом. Окей, тоа е опи. Во и тоа ќе завршиме видеото. Оставете лайк на ово видео ако ви се допадна, ако не, ставите дислик, субскрибнете се каналот ако сте нови. И да, немам друго што повеќе да кажам, освен имате поздрав и од мен и од Марко, а ние се гледаме во наредно видео, а тогаш знаете и сами, голем голем поздрав.